Или од Виница на сите љубители на ликовната уметност, особено на жените, им го честитаа празникот на жената 8 март. Изложбата е отворена во фоајето на Центарот за култура Ацо Шопов, а потоа ќе се сели во Виница. 27 уметнички дела од девет жени уметнички од Штип и Виница е осмомартовската честитка до љубителите на ликовната уметност. Изложбата е во организација на Комисијата за култура при Општина Штип. Оваа изложба е во организација на Центарот за култура Ацо Шопов и на Комисијата за култура при Советот на Општина Штип. На вчерашната изложба можеа да се видат уметнички дела, изработени од акварел, масло на платно, но и уметнички дела изработени од дрвени бои, на најмладата ликовна уметничка Бубе Думска. Па најмногу сум инспирирана од така, исто така јапонските цртани, видеоигри. Значи, моите мотиви секогаш се така, значи, змејови или фантастични. Значи, на некој начин тоа што ние не можеме да видиме како луѓе, да гледам да го претставам преку моите цртежи. Мене тоа лично ми е хоби. Сакам уопште уметноста, посебно сликарството, така да уопште не ми е тешко. Цртам во кујната, забркам го ручоков, што се вика, пазарам, чистам, спремам, ама кога сакаш да црташ, ќе најдеш време и за тоа, макар и покасно, навечер, толку кога сакаш. Пред присутните се обратија и градоначалниците на двете општини. Надеваме дека оваа изложба од Штип ќе се пресели во Виница, бидејќи како што истакна и Иван Бојаџиев, најдобрите дела, најдобрите културни настани се одвиваат токму во овие два града. Да продолжат да се одржуваат вакви културни манифестации, културни настани и со што ќе ги доближиме нашите две општини, но и сите општини од нашиот регион. Изложбата е поставена во фоајето на Штипскиот дом на култура Ацо Шопов. Сѐ е во знакот на жените денеска, па.